Слънчев јануарски ден во Скопска кисела вода. Убавото, но студено време, ги извади учениците во дворот на основното училиште Кирил Печинович. Родители, баби и дедовци побрзаа да ги земат дома по завршената настава. Она што го гледаме на секој чекор во Скопје, го има и таму. Во непосредна близина на училиштето се наоѓаат казино и спортска обложувалница. Се наоѓаме во Скопска кисела вода пред училиштето Кирил Печинович. На само 50 метри до ова основно училиште се наоѓаат казино и обложувалница. Во непосредна близина се наоѓа и средното училиште Васил Антевски Дрен, каде што се наоѓаат повеќе обложувалници. Со новите законски измени, овие објекти ќе мора да се дислоцираат. Поголемиот дел од граѓаните се противат казина и обложувалници да има веднаш до училишта. Стравуваат дека тоа може да ги доведе во опасност нивните деца. Сметаат дека е потребно ваквите објекти да бидат оддалечени од школите и да се дислоцираат на периферијата на градовите. Не е во ред, мислам, би требало да бидат поодалечени и на непрометни места. Има законски измени кои што предвидуваат вакви објекти да бидат на најмалку 500 метри од училиште. Што мислите, дали е тоа доволно? Не е доволно, мислам и повеќе од 500 метри би требало. Кај што не можат ученици да појдат. Мислам дека не е во ред. Уопште не е нормално. Треба далеко од градо да бидат ова. Или треба да се затворат. Што е тоа, млади деца идат у казино, трошат, се растураат бракови. Не треба да бидат на близина на деца, меѓутоа многу и други фактори влијаат на целата ситуација што се лоцирани, ајде да речеме, во близина на училиште и на други институции кои што се од едукативен карактер. Што е решението, дислокација или? Па немам коментар конкретно дали треба да се дислоцира или не, па што многу други работи зависат од тоа. Покрај иднината на децата и иднината на тие вработени, да речеме, што работат таму, веројатно и нивните деца се школуваат во тоа училиште што е во близина. Така да грубо би било или лошо да кажам дека треба или не треба да се дислоцираат. Децата се на искушение тука нонстоп. Тука ја кажа сум одма, прозор ги гледам. Нонстоп се тука. Тој закон изгледа нема да се применува, нема ни да биде, само ќе остане на хартија. За мене не е нормално. Ни едно казино, нити обложувалница, ништо. Подалеку од учениците. Нека се дислоцира, има на повеќе места вака, не е само тука. На повеќе места низ градов има исто, кај што е училиште и ова се случува. Са не знам децава колку го забележуваат, дали ги знаат тие објекти, ама во секој случај не е во ред. Психолози предупредуваат дека лесната достапност на ваквите објекти може да создаде зависност кај децата, бидејќи народната мудрост вели, чивијата може лесно да влезе. Затоа е потребно да се превенира уште од најмали нозе. Еве ова баш забрана, законски немаат право да дека не станат пълнолетни, е нешто што може би ќе им остане како некој неостварен сон. А, ако имам 18 или не знам дали после 16, колку е тоа законски, епа ќе одам тогаш, тогаш ќе се чувствувам возрасен и голем и тогаш имам право. Така да тоа не е решение. А мислам дека сите деца во училиштата треба да имаат еден час во казино. Некој да им покаже како го изградил казиното, за што служи и кој заработува. Не дека некој ќе влезе денска, ќе остави стотка, ама од таа стотка не е решението. Она ќе влезе утре, па после ќе бидат илјадарка, па потоа ќе биде уште повеќе. Значи тоа си оди како лавина. И мислам дека на тој начин што децата ќе бидат запознаени, што се случува во казината, кој ги гради казината и кој заработува во казината, сигурно не заработуваат тие што даѓаат да се коцкаат. Заработува оне што ги направил. Затоа и ги направил. И тоа е толку логично и реално. И јас се сложувам со тоа. Некој си прави нешто за да си заработи пари. Од каде им идеја на тие што дошле таму дека ќе можат да му ги земат парите, дека што ќе бидат попаметни од тој што ги направил казината, од тој што ги донесол машините? Сигурно не е, затоа што тие се направени за да собственикот заработи. Мислам дека тоа треба да им се објасни на децата. Игрите на среќа низ годините прерасна во индустрија во која што се вртат многу пари и која што може да им парира и на најпрофитабилните сектори. Сепак,
Тоа не смее да се прави на грбот на младите.